А кои изработат проект и до 15 мај конкурираат во Министерството за образование. Секое средно стручно училиште кое за партнер има некоја компанија може да добие неповратни од 5 до 20 000 евра. Училиштата треба да понудат проекти кои ќе можат да се реализираат во практичната школска настава, за организирање на кампови за техничка обука за време на летен распуст, курсеви за практична обука во училиштата, проекти за реализација на практична настава во компаниите директно на работното место, проекти за основање на реални училишни компании. Парите ги обезбедува Светска банка, а на располагање има 700 000 евра. За да се постигне поголема искористеност и информираност на можностите кои што ги нуди оваа грант програма, би сакал да информирам дека Министерството за образование за сите 75 јавни стручни училишта ќе организира обуки, односно ќе обезбеди техничка помош за подготовка на апликациите и нивно понатамошно постапување во случај на одобрен грант. Обуките ќе се организираат по региони, започнуваат во вторник на 5 април во Скопје во просториите на Машинскиот факултет при Универзитет Свети Кирил и Методи, на 6 април во Тетово, на 12 април во Штип, на 13 април во Битола, а истовремено паралелно ќе се одвива цело време, ќе има посебна единица во Министерството која што ќе служи и ќе на еден начин ќе им ги одговара сите дилеми кои што ги имаат средните стручни училишта во процесот на подготовка на апликациите. Конкурсот за аплицирање со предлог проекти е објавен на интернет страната на Министерството за образование. Ги повикувам сите јавни стручни средни стручни училишта и заинтересираните општествено одговорни компании да воспостават соработка, да бидат креативни, да изготват заеднички проекти и да искористат оваа можност со која што потоа би обезбедиле заеднички интерес. Програмата, како што информираше заменикот министер за образование, обезбедува бенефиции пред се за учениците, но и за компаниите, бидејќи би можеле да ги задржат на одредени работни места.